Добре дојдовте назад, тоа беше големиот одмор, се надевам се одморивте, а време е сега да продолжиме со нашата ТВ училница. Обично во ова време ние читаме хороскоп што ни го испратја Петко, но Петко најверојатно си има успано, па ни го нема испратено, затоа сега веднаш ќе продолжиме со часот што е следен. Тука е нашата наставничка, ќе ја замолам да ни се представи. Здраво. Здраво. Добар ден, другарчиња. Како сте? Одлично. Добро, може одлично. Да продолжиме? Може. Е така, во наредните минути ќе проследиме обработка на еден наставна цел од наставниот предмет Обштество од програмата за учениците од трето оделение. Одлично. Како поддршка на учениците во учиме од дома, односно учиме од далечина, која што во моменто, во последно време, најмногу не сближува сите нас. Така е. Значи, може да почнеме. Ги поздравуваме сите ученици од трето оделение, кои во моментов не следат пред малите екрани во нашата ТВ училница. Точно. Ете така. Што ќе учиме денес? Денеска Ана ќе учиме една наставна единица од предметот Обштество, за сувоземен сообраќај. Одлично. Што ќе учиме? После овие неколку минути треба да научиме следно. Да се разликува сувоземниот сообраќај и кои сообраќајни средства се во сувоземниот сообраќај, да се развива правилен однос. Значи, како да се однесуваме при користењето на сообраќајните превозни средства. Одлично. Ете така, да продолжиме понатаму. Може уште еднаш? Ајде. Ете го. Може би. Уште еднаш. Што е тоа сообраќај? Што е тоа сообраќај? Е, сега вака. Поимот сообраќај го среќаваме секој дневно во нашите животи, во училиште, дома, во нашата околина и така натаму. Дали може нешто да ве замолам да им помогнете на нашите ученици од трето оделение кои што не следат, да им кажеме кои зборчиња ве асоцираат на поимот сообраќај? Ама добро размислете. Се разбира? Ајде. Сообраќај. Што ве асоцира на поимот сообраќај? Автомобил. Браво, Ана. Велосипед. Браво. Автобус. Кое е омилено, најомилено сообраќајно средство на учениците? Велосипед може велосипед, да биде. Велосипед, така е. Да, или ролерки. Може и тоа. И тротинет. Браво. Точно. И тротинет. Да. Браво. Така. Има и многу други, нели? Да. Има и товарни, и превозни, и така натаму. Ајде сега да видиме. Што е сообраќај? Сообраќајот е превоз на луѓе и стока од едно место на друго. Значи, се што е транспорт, спаѓа во сообраќај. Спаѓа во поимот сообраќај. Продолжуваме понатаму. Е сега, сообраќајот се дели. Како се дели? Се дели според патот по кој што се изведува. Ајде да видиме. Каде се изведува сообраќајот, знаеме? Да. Може да биде нели земен, воздушен или и по вода. И по вода. Така. Според тоа како се одвива, постои сувоземен сообраќај, воден и воздушен сообраќај. Браво. Сувоземниот сообраќај е оној сообраќај кој што се одвива по копно, односно по земја, а тоа се улици, патишта, шини, разни споредни, нели, автопати и така натаму. Да. Е сега да видиме. Овде имаме и сообраќајни средства кои што се користат во сувоземниот сообраќај. Може да ги наброиме, да ми помогнете? Се разбира. Ајде, повелете. Тоа првото ни е воз. Првото што ни е? Воз. Добро. Второто е автобус. Третото е... Ете го, миленото средство на... На децата. На децата. Тоа е тротинет. Четвртото долу е камион, така? Така. Петото е кола, тркачка кола. Автомобил. Автомобил. Шестото е велосипед. А да ве прашам, кој е вашето омилено превозно средство? Ролерки. Роушули. Така? Моето е велосипед. Велосипед. Да. Добро, може се прифаќа за точен одговорот. Ајде сега да видиме. Значи, сувоземниот сообраќај се дели. По што го делиме?
по тоа каде се одвива сообраќајот. А рековме дека се одвива по патен така? И по железнички сувоземен сообраќај. Ајде да видиме сега во патниот сообраќај кои сообраќајни средства спаѓаат. Камион, автобус, автомобил и секако сите тие велосипед, ролерки, исто и трактори, да. Ете така, да, и така натаму имаме и превозни други. А во железничкиот сообраќај сувоземен па во... спаѓаат возот, шинобусот, трамвајот и така. Натаму. А метрото на станички исто е во железнички? И тоа, браво, тоа е едно од современите, нели? Сообраќајни средства во железничкиот сувоземен сообраќај, така е, Ана, браво. Браво, Ана. Браво, Ана. Браво. Денес нешто со многу паметно. Им помагаме на учениците од трето оделение. Уште еднаш? Ајде, помош. Ете го. Така. Е, сега да видиме. Возилата од патен сообраќај. Што користат за движење? Користат тркала кои се движат. Тркала кои се движат само по пат, улица или автопат. Така. Тука има примери. Има примери, има сликички, децата ги знаат овие да ги набројат. Ова. Така. Е, сега ова е една раскрсница каде што се движат сите моторни сообраќајни средства, возила, ете така. Значи, ајде. Е, сега, возила од железничкиот сообраќај, односно сообраќајни средства од железничкиот сообраќај. Рековме дека се возовите, шинобус, трамвај, метро. Трамвај, шинобус, метрото и така натаму. Што е карактеристично за овие возила? Каде, тие се движат по Дали се движат по улици? Не. Дали се движат по автопат? Не. Не. Значи, мора да се движат само по шини. По шини, така, затоа велиме дека се вика и железнички сообраќај. Што имаат заедничко? Имаат вагони и вагоните ги влече една локомотива. А може да има возот, нели, повеќе? Ајде. Повеќе вагони, да. Повеќе вагони, да. Може да работат на пара. Е, така, може да работат на пара или на електрична енергија. Порано, значи порано, овако сакаме да научиме повеќе. Возовите се движеле на пара, меѓутоа како што се осовременува нели општеството, возовите се движат сега на електрична енергија или на шини од магнет. Затоа се тие суперсонични брзи возови. И помалку ја загадуваат природата. Ја загадуваат, така, еколошки, така е на Осичиња. Ете така. Е, сега, ајде мала помош да ги класифицираме. Значи, сообраќајните средства кои ни спаѓаат во патнички сообраќај, кои ни спаѓаат во железнички сообраќај. Цвајнштајн, тест за тебе? Ајде, ке започнам, па ти ке ми помогнеш. Шинобус припаѓа во железнички сообраќај. Добро. Автобус во патнички сообраќај. Во патнички сообраќај. Камион во патнички сообраќај исто. Автомобил исто во патнички сообраќај. Добро. Воз во железнички сообраќај. И трамвај во железнички сообраќај. Во железнички. Зошто велиме дека е патнички сообраќај? Бидејќи се... превезуваат патници. Патници! Така, се превезуваат патници, така е. Оре. А во железничкиот сообраќај може ли да се пренесуваат патници? Може. Може. Да. Значи и во патничкиот, и во железничкиот сообраќај патници може да се пренесуваат, така е. Аха, сега. Ти ни Ајде покаже да видиме. Каде се. Точно каде? Беа. Ајде. Мислам дека се погодивме. Погодивме, браво. Да. Одлично. Ете го. Одлично. Одлично, може да продолжиме понатаму. Да. Е, сега. Покрај различните видови, значи на сообраќајни средства во сувоземниот сообраќај постојат и така наречени специјални сообраќајни средства. Децата, трето одделение, мораат задолжително да ги препознаат. Така. И пред се да знаат кога ги употребуваме и кога ги повикуваме. А тие се, значи, брзата помош, пожарната и полицијата. Тие се специјални возила, што учесници во сувоземниот сообраќај. Кои што секогаш имаат предност, не? Кои што секогаш имаат предност, а на така.
да видиме што е заедничко. Кој управува со овие возила? А во сувоземниот сообраќај, значи во сувоземниот сообраќај управува со моторните возила возач или шофер, децата нели милуваат честопати да кажат шофер, ама да видиме кој управува со сообраќајните средства во железничкиот сообраќај. Значи локомотивата ја управува машино возачичко, машиновозач. Машиновозач. Ете така. Одиме понатаму. Сличности и разлики. Што ни е исто, а што ни е различно во средствата од сувоземниот сообраќај? Значи, исто или сличности ни се дека и во едните средства и во другите се возат патниците. Да. За превоз од едно место на друго. И во едните и во другите се носи товар, стока или роба. Да. А што е различно? Прво како се нарекува човекот кој што вози? Да, така. Човекот, значи вам во сувоземниот сообраќај, значи во патниот сообраќај чичкото што вози се вика шофер, возач. А во железничкиот сообраќај? Машиновозач. Машиновозач. И што е друго различно? Исто е различно. Патот, по кој што се движат. Едните се движат по пат, автопат, по улици, раскрсници, а другите исклучиво само по шини. По шини. Е, сега има празно поле, да видиме што е овде испуштено, нешто да додадеме плюс од тоа што сме го испуштиле. Која друга разлика помеѓу овие сообраќајни средства од железничкиот и од патниот сообраќај? Тркалата, да, имите и на тркалата, така е, тркалата. Значи, тркалата се само за... За патничкиот сообраќај. Така е, а за железничкиот сообраќај? Локомотива и вагони. Вагоните, ама вагоните на што одат? Значи, на... На шини, на шини, специјални тркала, нели, тие не се движат по сувоземен сообраќај. Да, точно. Така е. Е, сега има и други сличности и разлики, може да набројуваме. Е, сега да видиме, да примениме дел од знаењето. Како би го направиле тоа? Како ќе го направиме тоа? Ке се вратиме на целта. А целта ни беше да препознаеме сообраќајни средства во сувоземниот сообраќај, бидејќи сме во пресред на големиот великденски празник, ќе ни помогнат малку овие великденски јајцинја. Одлично. Јас, одлично? Да. Браво. Јас ќе ви поделам, а вие треба да ги поделите сообраќајните средства кои се за во сувоземен, кои се за железнички. Одлично. Повелете. А сакаш ти да си во сувоземен или железнички? Па, не знам. Со што с повеќе сакате да патувате, со воз или со автомобил? Со воз. Ајде. Со воз може. Одлично. Ајде. Ајде. Има мотор, тоа останува кај мене бидејќи е на сувоземен. Одлично. Има велосипед, мислам дека тоа тебе да ти го предадам. Така, имам автобус, значи тоа исто останува кај мене, ќе ти ги земам сите. Изгледа. И јас имам шиновоз, тоа ќе биде мое. Така. Имам воз и тоа ќе биде мое. Така. Имам автомобил и тоа ќе мора да го предадам. Да го ти благодарам. Кај Ана во групата. Јас имам камион, што значи дека тоа останува кај мене. Товарно сообраќајно средство. Но имам трамвај, а тоа треба да го предадам. На Цвајнштајн. Имам три сега. Кој има повеќе? Јас имам повеќе секако. Да. Така, Ана, така. Значи, следен пат размислете, смислете некои повеќе средства за која ќе играм ваква игра, да имам повеќе јајца. Така, да не се лутиш, да не се лутиш. За да не се лутам, да луѓе, повеќе средства така. По шини нека се движат. Така е, така е. Јас ви благодарам, може сега да ги... Да ги поделиме. Наставнички, јас сакав да ве прашам нешто. Јас сум чула дека има одредени метроа и возачи кои што немаат машиновозачи во поново време така, и дека веќе сами можат да одат по шините. Така, така. Можат значи, сами. Не мора веќе да значи дека мора да има некој возач. Управување, така е. Значи, тоа ќе го оставиме на нашите драги ученици, ако сакаат, во рубриката да научам повеќе за сувоземниот сообраќај. Иде. Повели? Ништо, само сакав да ви така? Се заблагодарам за овој час и да им дадеме една мала домашна работа, може? Може. Да направат албум со сликички од сообраќајните средства кои се
во учесници во железничкиот сообраќај и кои се во патниот сообраќај. Одлично, тоа е добра Јас домашна. Јас ви благодарам на соработката. Ви благодариме и ние на вас. Тамичка. Тоа беше се за нашиот час по општество. Сега ќе проследиме еден мал джингл, па се гледаме повторно назад во ТВ Училница.